Првата театарска представа во новиот Велешки театар ќе се одигра до крајот на годинава. Ова денеска го најави Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска. Во моментов се работи на уредување на внатрешноста, се инсталира машинската опрема на сцената, се комплетира на дворешниот изглед на објектот. Театарската дејност во Велес е една традиција со години и мислам дека оваа значајна инвестиција ќе биде од огромно значење не само за граѓаните на Велес, туку и за целата наша држава. Велешките актери веќе се подготвуваат да работат во новиот театар, најавуваат спектакл за отварањето. Според првиот човек на институцијата, новата театарска зграда ќе отвори представа од домашен автор. Значи има неколку опции да се распише конкурс за избор на текст, потоа да се земе стар текст од нашата национална драматургија или да се направи текст порачка. Според плановите на Министерството за култура, влезот во новиот Велешки театар е предвидено да го украсува мозаик од локалитетот Стоби. Самиот мозаик е доста, мислам, е доста убав и мислам дека ќе биде еден многу значајна орнаментика која што ќе го краси нели влезниот дел на театарот. Театарот има две сали, едната со 100 и големата со 400 столчиња, инаку изградбата на овој објект чини околу 10 милиони евра.